Контролата врз тутунската индустрија може да спаси милиони животи. Ова стои во најновиот извештај на Светската здравствена организација. Последиците од конзумирањето на тутун ги чини економиите во светот на 3 милиарди долари годишно, а 6 милиони луѓе умираат како резултат на пушењето. Според податоците од извештајот, мерките за контрола, како што се високите даноци и зголемувањето на цените на цигарите, значително ја намалиле побарувачката на тутун, а со тоа ги намалиле и негативните здравствени последици кај луѓето. Резултатите сумирани од ова истражување покажуваат дека овие мерки даваат позитивни резултати од здравствена и од економска гледна точка, стои во извештајот на СЗО. Македонија според статистиките е на листата на земји со најголем број на пушачи. Доктор Ѓургица Бикова од Институтот за белодробни заболувања објаснува дека цигарите не ги напаѓаат само белите дробови, туку сите органи од телото и се еден од главните ризик фактори за појавата на повеќе видови на карцином. Значи не е само во белите дробови болести на белиот дроб, се исто така во најголем процент и на деловите од дишниот систем, значи почнувајќи од носот, грлото и дишните патишта и белите дробови, со самата дишење и поминување на никотинот, тутунот, чадот и така натака во циркулацијата настануваат промени во крвта. И болестите се насочени кон појава на срцев удар, појава на крвен притисок зголемен, појава на мозочен удар. Откажувањето од цигарите е тежок процес, но колку порано се прекине со пушење, толку побрзо ќе се регенерираат белите дробови. Доколку се прекине со пушење, во помладата возраст постои можност да се обноват ткивата, да се обнови оштетеното, да се обноват дишните патишта и да се врати во нормална нивната функција. Меѓутоа, како продолжува и не се откажува особата од пушење, настануваат структурни пореметувања на дишните патишта на органите и со тоа и појава на болести. Големата бројка на пушачи го зголемува бројот на пациенти и го оптоварува здравствениот систем на земјата, објаснува доктор Бикова. А здравствениот систем трпи со тоа што тие пациенти кои што во поголем дел, тоа го според историите можеме да видиме, тие што ни се чести посетители за болничко лекување се и пушачи, кои што не се откажале од цигарите, значи се уште пушат, болеста им напредува, најчесто е тоа ХОП, и се враќаат кај нас за почеста хоспитализација. Самата повторена хоспитализација влече со себе и влошување на материјалните трошоци околу пациентот, значи тие да се зголемат и да се насочат кон ист пациент, повеќе пати, да речеме, ни се случува во месецот да дојде еден ист пациент. И два пати за хоспитализација, и три пати. Ако имаме такви пациенти повеќе, тоа значи дека и лоше е исходот на и за пациентот и за медицинската институција која што го лекува. Според доктор Бикова треба повеќе да се работи на едукацијата за штетните последици од пушењето, посебно во училиштата помеѓу помладата популација. Изминатава година само 138 пациенти го посетиле центарот за советувалиште при Институтот за белодробни заболувања, што според лекарите е многу мала бројка, ако се земе предвид дека вкупниот број на пушачи во земјава изнесува 700 000.